Во понеделник ќе започне вакцинацијата на деца од 12 до 16 години, а ќе се вакцинираат исклучиво со дозволената вакцина од страна на Министерството за здравство Pfizer. Од градовите од источниот регион, во Штип за вакцинирање имав пријавено вкупно 38 деца. Според листата која добивме од Министерството за здравство, за општина Штип има пријавено 38 деца на возраст од 12 до 17 години. Истите ќе бидат закажани во понеделник натаму и вакцинацијата ќе се врши со вакцината на Pfizer во просторите на Здравствен дом Штип. Иако првично беше најавено дека децата за вакцинација ќе мора да доаѓаат во Штип, сега тие ќе се вакцинираат во матичните здравствени домови. Колку има пријавено од Делчево и од Македонска Каменица, сѐ уште не знаеме, меѓутоа добивме налог од Министерство за здравство, во недела веќе ќе ги подигнеме вакцините со посебно упатство на чување, на растварање, со сите потребни мерки за претпазливост, за чување, за транспорт. Идентична е ситуацијата во Кочани, но според директорот на Општа болница Александар Серафимов се прават интензивни напори пријавените вкупно 14 деца да се вакцинираат во Кочани. Значи, у текот на денешниот ден имаме интензивна комуникација со Министерство. Најавено е некако дека има можност Малмед, агенцијата што е за лекови, бидејќи немаме технички услови ние за чување на тие вакцини, нели, на минус 70 степени, дека можат тие флаконите на вакцини која од минус 70 месец дена да се чуваат со обични овие ладилници од минус 2 до минус 8 степени. Според Министерството за здравство, пријавени се 1623 деца, а најмала заинтересираност за вакцинација има во општина Македонска Каменица. Во меѓувреме продолжува теренската вакцинација. Дневно прва доза примаат од 70 до 80 жители во руралните подрачја, а денес се имунизирани и сите шест жители на селото Горачино. На пунктот во Штипскиот здравствен дом доаѓаат околу 100 пациенти за прва доза без закажување. Од почетокот на имунизацијата во вакциналниот пункт Јордан Мијалков, каде сега се одвива само ревакцинацијата на населението, се имунизираа околу 30.000 жители од источниот и струмичкиот регион. Речиси една седмица е празна модуларната болница. Немаат ниту еден хоспитализиран пациент со коронавирус. Според извештајот на Институтот за јавно здравје во источниот регион, има само два активни случаи, и тоа во Штип. Останатите градови во овој регион немаат ниту еден заразен граѓанин со коронавирусот.